Младите каратисти од клубот Асиерт од Гостивар, кои освоија медали на неодамнешното државно карате првенство за деца, беа на прием кај градоначалникот Арбен Таравари. За спортскиот успех добија честитки и пофалници. Денеска ми беше чест и задоволство да ми бидат гости четири шампиони од Гостивар, млади шампиони, кои што на државниот натпревар за карате добија две златни медали и две сребрени медали. Сите под водство на нивниот тренер Берат Јакупи, инаку клубот Азиарт. Ние како гостиварчани сме многу горди на овие млади спортисти кои се надеваме ќе одат по патот на нивниот тренер, кој што веќе е познат во нашата држава, во регионот, меѓутоа зошто не и подалеку во Европа. Поддршката од институциите е многу значајна за младите спортисти кои на таков начин се мотивираат да продолжат да работат за нови успеси, рече тренерот Берат Јакупи. Овие спортисти треба да продолжуваат со успеси, а кога веќе се почитувани од општината или од институциите, нормално дека овие имаат поголема мотивација за да вежбат, за да продолжат со успеси. Ние како клуб на ова државно првенство освоивме четири медали, две злати и две сребрени медали. Со успехот на овој турнир, на ова првенство, на овие деца му се овозможуваат за да учествуваат на Балканското првенство во Истанбул ова година. На првенството Амина Абдураими и Редон Сејфули освоија златни, додека Сејдула Фидани и Ермал Имери сребрени медали.